Дали сегашните семејства се сплотени како некогаш? Не е како порано. Како беше порано? Порано беше поблиски беме роднините, браќа, во оно. А сега? Сега малку пораздалеко. Дали тоа короната ко фана, од короната макар народот се оддалечи. Апсолутно не. Оти? Од многу разлози. На пример? Па изгубено е целосно, мислам, и другарството и брачните парови се, така речено, како едно време што се воделе подмишка за рака, тоа е, мислам, далеко више у денешно време. Повеќе на апашки работи може да гледа по улиците. Не. Сега е сосем друг закон. Друг свет, не, не, едно време се дружеа, сега нема. Не, не ми се свиѓа ова, зашто е. Како било порано? А без се дружеа се, одеа на гости, вамо, тамо. Сега никој не ферма. Младите се терат, оние на старите, сами останаа дека. Телефоните во раката. Со телефон се расправат со тоа. Не, не ми се свиѓа ова. Не. Не, а? Не. Што е причината? Не, не можам да разговарам. Дали семејствата сега се сплотени како некогаш, се блиски? Никој пат. Нема, тоа заврши. Едно време би тоа го имало, сега заврши тоа. Нема ни младите, не те поштува ни стари, никој. Што е причината? Ще не знам. Тие партиите направија изгледа нешто. Што знам што е. Ја мислам така нешто. Нема слагија никаде. Нема. Не се сплотени, а? Не. Оти? Па сите си сакат посебно да јадат, посебно да спијат. Се е посебно. Посебно си пазаруваат. Не се собираат како некогаш? Не, не, не. Нема. Нема такова. Што е причината? Дали да речеме е од странство или? Ние повозрасните бееме друго воспитание, сега се друга си е тоа генерацијата. Да. Не. Не верувам во тоа. Сега више младите сакат се баш по нино си водат, да си терат по нино. Како е видиш така? Ние едно време, јас сам од село. Не, едно време, не е важно. Едно време старите, млади, сите трчеме, работеме, сите да допринесеме за јадење. Не сме купувале ништо. И месо, и урда, и сире, и, а? Е, сега дојдовме на старите у градот, жената почина си, јас со деца, ја далеко ми си јалото на мене, не може да одам ја да работам. Дали се собирате како некогаш? Ретко, ретко. Не, не е точно тоа. Оти, што е причина? Причината е, луѓе, љубоморство, кој да го пише. Љубоморство. Одека ја имам го тоа, ја таков облечен или дотаран, а тај оде партан. Ето, тоа е љубоморство. Ја може да сум одел у Германија, или не е битно, у друг град, доам донесел сум пара, ќе живеам како што сакам. Како беше порано? Порано беа сите исти. Се поштува, си помага. Ако немаш еден ти помогне, те сака како човек. А сега се оттуѓени, а? Оттуѓени. Денеска младите малку другачи терат тие работи, повише сакат сами да видат, али различни фамилии има различни начини. Некои се склони, е, сега. Како беше некогаш? Некогаш беше многу по-друга ситуацијата, луѓето беа посплотени, фамилиарно живееа и се си носе времето свое.